Центарот за санитарна контрола на водата за пиење во Скопје при јавното претпријатие Водовод и канализација секојдневно врши бактериолошко-хемиска анализа. Редовна обврска на секторот санитарна контрола е контрола на питката вода. Значи, секојдневно се испитуваат 36 редовни мерни места и 22 мерни места кои што се периодични мерни места во околината на градот Скопје. Значи, кога ќе дојдат примероците, се распределуваат во соодветните лаборатории и се прави физичко-хемиски преглед и микробиолошки основен преглед на водата за пиење. Кога ги имаме во употреба во летниот период бунарите Нерези и Лепенец, истите ги имаме секако како редовни мерни места. Скопјани може да бидат задоволни и без грижа, пијат чиста вода. Водата е санитарно безбедна и исправна за пиење, ги задоволува сите критериуми согласно правилникот за безбедност за вода за пиење. Така да што можам слободно да кажам дека граѓаните на градот Скопје можат спокојно и безбедно да ја пијат водата во Скопје. Дилемата во јавноста дали водата што тече низ водоводната мрежа е на задоволително ниво, според раководителката, скопјани слободно може да ја користат водата. Секако дека е безбедна, тоа што вие го кажувате дека е бело не е од хлорот, туку едноставно е заробени меурчиња на воздух во внатрешноста на цевководот. Така што хлорот не е бел по боја, туку тој е гасовит, безбоен. Граѓаните на градот Скопје може да бидат сигурни дека водата во градот Скопје е исправна и безбедна за пиење. Граѓаните во овој период можат на одредени локации да забележат промена во вкусот на водата, а тоа е затоа што водата во овој период летен ни е мешана од изворот Рашче и од бунарите Нерези и Лепенец, но секако водата е санитарно исправна и безбедна за пиење. Сепак да бидеме благодарни на изворот Рашче, кој е вистински природен феномен. Водата во Скопје е една од најквалитетните во Европа.